Граѓаните со абстиненција испратија гласна порака дека капитуланскиот договор не се прифаќа. Таа треба да биде испочитувана од сите пратеници, од сите институции, првенствено од собранието кое што го распиша референдумот, а потоа и од извршната власт. Зоран Заев не е, ниту може да биде над народот. Собранието мораше да го испочитува отфрлањето на капитулацијата преточена во договорот од Преспа. Почитувани, јасен е теророт на власта во силувањето на демократијата. Прво со непочитување на референдумот и во кампања и резултатот од него. Терор врз уставот и законите и сега политички недемократски терор преку закани и трговија со правото и со правдата.